Ајде, само ова да видиме во меѓувреме. Ова е песна. Па е, Славе, до кај сте? Шумата ја плете својата мрежа. Ова гитарата ми е онака дури шубе, пошто е таква растресена. Сега сум изнервиран, иначе пак сум трезен. Одлично. Ево, овие се жените. Кажи што направивме сега. Нешто за... Ја зедовме ракијата. Ракијата. Не ти кај, кај, кај го? Еј, го носам го крај. Абе, заборавам. Ама не виш кој ќе го испие. Може да врни таму, може да дува, може се. Да, денес такво да. Не, сабајле дуваше екстремно, нема чадори, нема ништо. Спорт, метар бран имаше. Држи го уште. Уште. 1 метар имаше бран, ама мислам дека ќе се смири пое. Бегаме од буре. Ела. Ета миксетата. Джи, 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 джи. Абе, да расшириш да дојдат луѓе, не сам ќе дојдат, да. Ќе се чешлам јас со тебе. Ќе се напишеш, ќе се слечиш, ќе се напишеш со креон на тебе. Слушај ме сега, ако не донесеш 20 души, ништо не правим јас. Ајде, чао. Нема свири, а? А? Таман ќе почне да јадат, ќе му се пукниме ние. Дунда, дунда. Ваџајни, ваџајни, тука и за. Јас на 21-ви ќе си јадам в кола цело време, ќе си возам. Да, да. Ако ја заставам во лерот. Знаеш зошто? За ако застане земјата, да продолжи да се врти колата, да вози. Да. И да немам јас осет на телото, како Фарадиев за она, кафес. Кафес ќе си направам и фап, фап. Да не ми пукни глата. Прво ќе го патентирам, да. Ја, па, па. Што правите? Што правиме? Ојме или не? Е, до тука стигнавме сега. Ај. Ајме, таму. Абе, сега до Охрид дојдовме. Ајде, бе, ајде, ќе попувате бензин. Е, па, ајде. Ајде, ајде, што да се јавувам? Ајде, ајде, до тука стигнавме, ќе ајме, ќе ајме, ќе пиеме тоа. До тука глупо е, сега ќе Битола. Ајме во Градиште, ајде. Абе, луѓе, Охрид излегувам јас вечер, имам договорено, брат. Имам договорено, најм Кембел. Абе, секој збор ми тежи, бе, брат. И Господ га сети кога да заграбим. Точно. Тешки зборови се тие, не може. Тагата тешка е, нема, само среќа. Ето, гледаш? Тоа што зборам. Ако ти снема бензин, брат, можеш да во брзина да умреш. Оти кога застани одма, кога застани битно е, значи, кога застани за да преживееш. Застанува и кола да продолжува да вози. Физика ишто да не се знае. Тоа е битно да се преживееш, глада да се спаси. Значи, ќе ти пукни глада, е, точно. Глада. 21 декември 2012. Ако не знаеш. Ако не знаеш, да. Ако не знаеш, се снајдиш. Најшо ми се вендисва најмногу со овој апарат. Фактот дека снима убав глас. Сега па тоа што го кажа, се е зачувано, не мора да памтиме. Ти текнува. Мене ми текнуваат понекогаш работи, ме мрзи и запишувам, си мислам ги памтам, скроз ги заборавам. Лево, па е лево. Ќе престројам овде? Не гледам. Опа, што направи, брат? Не, не, бе. Пати. Пати. И десно. Мислам, вози се право по патот. Животните не знаат што да прават со бродот. Со бродот? Да. На регистрацијата пиши и моја, и втората кола ми е Порше. Разбираш ли, мој? Големи шанси на Батман се погоди. Ќе правам рели на бајтите, на Балкан. И мојата ќе биде онака најапгрейдувана, знаеш. Да. Онака ќе се тресат кој ќе бидат црвената хауба. Страшната црвена хауба. Дами и господа. Страшната хауба ораше на стадата во Монте Карло. Значи, голема работа некоја е, тука со масоните, чим името на езерото останало непроменето. Да. А и водата иста. Да, обратно така ќе се прави. Поетот рече, не сум ги главула. И продолжи да вози со 200. А ова види. Леле, ова е едно од највозбудливите ќе види, але. Mother, father, sister, brother. Ова не е за тие што се со слаб желудок. Луѓе не се некоја облаци, не, бе, не. Не, бе, само што е паднато. Цело небо. Не биле облаци, него, цело небо. до небото, на земја. Не, не, овие, бе, човек. Шо е ова вака, згради? Кај сме сега, во Пештани? Така, пред Пештани, ма. Лагадно. Ајде. Лани, вака беше скроз исто, внатре во стаклото имаше луѓе скроз. А сите фул. А можеме онака со тобошо да разгласиме, чујте и почујте. Ајде. Старо железо. Сам ги требаш. Да. Нема ли многу овој пат? Четири. И вака сега јас. Како? Така, превиткај го. Навнат. Ето. И дај му на син уште тој да чкрпи. Тоа што го читам, ајде. Ајде, жу. Таму се сложили што притискува. Е, тие ќе се. Ја, бе, Перо не се намести, нешто ми збореше внатре. А? Па нема продолжен, нема. Перо не се намести, ми викаше нешто внатре. Перо, ајде. Леле, шубо е. Еве сум овде наплашен. Ајде во зарно, па. Еј, поздрав. Making of. А се наочарите. А ние сме дојдени на капење од Битола, разбираш, онака. Спонзорите ни овозможија во езерото, еве, да се бртка. Не знам. Вака се оди на плажа, ние сме од една група, рекаваме од тие работи, истражуваме. Луѓето имаат некоја фобија и некои незнаење дека чак. Многу нормално дека јас. Да, ани литературно сите во Лејкерци влече. Ајде. Одлично. Во Скопје може. Со различна бројка, се Лејкерци. Че таа црква да таа. Ја за цркви да не ми прават нешто посебно. Јаки ми се како куќа. Сокот боровинка. И се наредим сокот боровинка, исти големи шишиња, сокот портокали. И едно чоколадче ми као 80. Значи 60 ова, 20 чоколадче. Сега ги кажам јас. Ете на чапе женската. Ете ги на чапе и на мрако женската. Значи почнуваме со на мрако. Таа горе што е со газ? Таа е на сале женска. Овде, Оби-Ван Кеноби. Разгледници. Да мириса на пица, да. И тука околу ќе се кладат, на пример, ако има практикабли, практикабли, да. Околу тоа што е целото, околу бината. Сам се возит џоџе, сам си пејт, никој волк од џанам не му се клават. За џоџе од Филипини. Тука дава Русе за Нормандија. За Нормандија, Русе од Вирџинија. Во која биле влюбени Малските ергени. Малските ергени. Кои се овие, бе, брат? Ево да видиш, нај. И знаеш што е најјако од се? Најден е клуч. In the house on the opposite side. Ана. The house on the opposite side. Браво. А не знаеш кој е најјакиот гаджет во светот на дворовите? Ова да го имаш во дворот и да има примена е најјако. Само Кенедија и да. Да, скалуле некој. House of the house of opposite side. Ова книга да ги ми се вика така наредна. Вака ќе се вика The Next Door House of the House of the Opposite House. Не, не. Значи, збораме The Next Door House of the House. Мислам ќе даме на власт, вели ќе ви извадиме од затвор и нема да го ставиме да се занимава со телевизија, со политика, туку само мостови ќе прави. Ќе прави онакви проекти и ние ќе му го одобрава. Овој мост, овој. Уште два пати. Не мора и за надвор. Браво, ја бре, човек. Таа енциклопедијата за Сан Франциско вика убаво, па вреди да се посети. Здраво. Како е? Најнова вест, демек, чудовиштето од Лох Нес со мустаки. Затоа не може да вади никој светски радар. Да, заради мустаки. Тарадан, тарадан, тарадан. Тарадан, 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 тарадан. Лево. Тука лево, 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 лево. Не ме мешај право. Лево или десно има, нема право. Право џамија да има нема. Право, ама лево, само правник може тоа нешто да каже. Радио со име на животно. Да, да. Тоа е нешто како Не видам. Којска мула. Точно. Ајде. Ајде. Не знам дали ме разбираш. Разбираш? Десно. Каде, тука? Не, не, право, десно ретровизор да клајш. Ајде, случај, полега со тие лево, десно, само бираш проблеми. Предност. А, па. Шо, а, животот предност. Па не, не викаш ти. Предност, ти памет. Животот сега снима 5000 карти. Кадри. Тоа како она ко пукна, тоа цело она артилерија во оној филмот што беше со виетнамци и сега демек ќе снимаме по џунглата. Ти не кажуваш, викај. Ама тоа е разлика, тоа кога си директор на фотографија, треба така да ја осетиш. Само прат некако да не стигнат до таму кај што треба да стигнат. Значи, таму е цел. И она што зборат Блаже Коневски, што мислел? Тоа само матуфите кажуваат дека мислел нешто. Човекот си напише тоа што му иде. Кој ќе толку ако напишеш чавре. Многу освежив, сега ми текна со ова. Значи на лајв литературен перформанс имаат манато лајк, да речеме, 35 души. А лајв литературен перформанс е спомнато, тоест како по места во 35 градови во Европа. А то, на пример, знаеш како е, тоа е некои се тие некои статистики, ама на пример еден да отвори Facebook по мобилен од Берлин. Да, да. И тој евидентира таму и други некои, ти вади некои 12.000 луѓе потенцијални за да кликне на лајк. Да, бе, Тоа се не е.